Една година по експлозијата во плинарата Балкан Гасови од Богданци нема разврска на случајот. Несреќата која однесе три жртви се уште е мистерија за семејствата на загинатите, но и за преживеаните работници. Ланскиот 5 февруари беше кобен за тројцата мажи од Гјавато, кои загинаа во утринската смена во фабриката откако од се уште непознати причини избе експлозија во погонот за полнење на плински боци. Опожарениот објект на излезот од Богданци, што се наоѓа покрај патот што води кон Дојран, останува тажен подсетник за големата трагедија што се случи тука точно пред една година, во која загинаа тројца работници. Работниците од околната фарма велат дека се уште им се свежи сеќавањата за несреќата од ланскиот февруари, што го потресе градот. Каде ќе се исплашим? Прво каде ќе не вам дојде? Тоа е свише лако. Он се фалил в ректа, а ректа имаше вода тук. И немаше веќе спас как да му чиримаш, да му говориш. Нещо като запалих, почна да пукат боците, не изпадна, ходим на гора, тук това ставим тук. И он не дойдя на гора, се спеше и починете пред нас бега. И така не, викма и друго нищо, ако пукнаше тая другата, от нея се изплеши има. И с вас повлече има на гора. Парно къде же изпадна, директно на гора после. И не сърчина, немаше ветър. Значи, тая беше работа. Од јавното обвинителство велат дека основното јавно обвинителство во Гевгелија ги собрало материјалните докази и почнало со испрашување на сведоците, но не наведоа зошто цела година нема разврска со овој случај и каде се кочи постапката. Како настанала несреќата, најверојатно ќе открие снимката од видеонадзорот. Дежурниот јавен обвинител тогаш рече дека хард дискот во кој се видео материјалите го зела полицијата за вештачење.